во рамките на традиционалната соработка што имаме со Универзитетот во Самара, со делот на Медицинскиот факултет во Самара и нашиот Медицински факултет при Универзитетот Годи Делчев во Штип, и оваа година се студентите од Самара заедно со професорите кај нас, обавувајќи на нивната медицинска пракса во клиниките во Република Македонија и она што значи клиники кои се работуваат со Универзитетот Годи Делчев во Штип. И мислам дека една добра пракса за добра соработка со Руската Федерација и се надевам дека и понатаму оваа соработка ќе поддржуваме. Се во интерес на подобри, да кажем, образовни практики за нашите студенти и за нивните студенти од Самара, и мислам дека студентите се задоволни за ова што го правиме. Така би университетот е Штип за прекрасна организација практики од наших студентов, студентов. На благодарност до Штипскиот универзитет за прекрасната пракса за студентите од насоките педиатрија, стоматологија на Самарскиот државен медицински универзитет. Огромна благодарност до раководството на универзитетот, особено до ректорот професор Блажо Боев за прекрасната однос према нас. Прекрасен универзитет, гостопримлива земја. Нашиот универзитет, после своето формирање во 2007 година, првата соработка што ја воспостави, или една од првите, беше со Универзитетот во Самара, ја веќе 9-та година поред, како имаме размена на кадари на студенти, и тоа е една одлична можност за запознавање на студентите со практични вештини кои што понатаму ќе им користат во нивната професионална кариера. Меѓутоа, она што е многу поважно, добро е што имаме запознавање на двете култури, македонската и руската култура, она што во иднина сигурно ќе биде еден приоритет е на некој начин вклучување на наши наставници во наставата или во дел од наставата на Универзитетот во Самара. Исто така веќе во процес е вклучување на професори од Самара кои што од наредната година ќе треба да присуствуваат, бидат присутни на вториот и на третиот циклус на студии, да го пренесат нивното знаење од Русија тука во Македонија. Медицината е една интердисциплинарна наука, каде што знаењата секој ден и новините се мораат да се применат, мораат да се осознаат, така да ова ќе биде една одлична шанса за двата универзитети, посебно за студентите, да стојат постојано во контакт со науката. Ја очень благодарна замечательной стране за столь хороший и теплый прием. Много сум благодарна, што сум во прекрасна земја, благодарам за много топлиот прием. Каса ќе запомни за секогаш, затоа што добивме огромно искуство, се запознавме со фасцинатни доктори, кои исто така стаја правил нашите живот. Спасибо. Ну, также благодарим, конечно, университет. Му се заблагодаруваме на университетот, искуството што го добивме од лекарите, лицето за условите во кои што живеевме и за гостопримливост. Спасибо вам еще раз огромное, правда, од всех студентов. И уште наша огромна благодарност до сите вас, од името на сите студенти кои што дојда во ваша прекрасна земја. Многу ни е мило што се однесувате, што ја вложувате сета ваша душа, со сето срце се однесувате спрема нас, и многу ни е мило што се чувствуваме како дома. Да, и многу голема благодарност и до лекарите од болницата Жан Митрев за нивната добрина, за целиот тоа нивно искуство што ни го пренесува. И во Самара, да, и овде беа нашите студенти, не придружува. Да. Така огромна благодарност се развери до нив, затоа што целото нивно слободно време тие го поминува со нас. И ни беше многу мило што сме во нивно друштво.